Добро вечер во ново издание на подкаст основно со мене Наки Митровски. Ова не беше мојот планиран аутфит за денеска, но мојата денешна драга гостинка имаше забелешки дека не сум бил соодветно облечен, па моравме малце една пермутација да направиме и за никого не сум го направил тоа да се пресоблакам, но со задоволство се пресоблеков за денешната гостинка Евгенија Здравевска, многу попознато како Зарина Прва Севда. Добре дојде Зарина или Евгенија седно на нашиот подкаст и се надевам дека овој аутфит го задоволува вашиот истинчен вкус за облека. Ти благодарам за поканата и многу сум срекна дека ова ќе ми стои како едно од успесите во мојата кариера, дека сум го направила и Наки Митровски дојде до дома се преслечи. Да, за никој немаме направено до се сериозно. Многу ретко носам одело и денеска носам одело само заради тоа што сум на маса со еден адвокат и очекувам да се појавиш во одело. Ти се појави во дуксер и тоа е тоа. Фала многу. Добро, битно се утаначивме. Прва Севда значи прва љубов. Невозвратена да се подсети. Не го знаев дека е тоа така. Знам дека од егејскиот дел зборот фактички од Беломорска Македонија дека Севда ги му не би рекла. Како? Ајде дај ни појаснување, да не ти влечам. Севда по принцип според мене има турско потекло и се користи многу во Босна и Севдах ти има цел стил на песни кои што се бават со невозвратена љубов или тешка љубов, љубов што боли. Така да Севда е мерак, ајде да кажеме. Так. Некој пат меракот се исполнува, некогаш не, така да тоа е. Која е прва Севда за Евгенија? Големата тетка што се грижи за соништата на Евгенија. Браво. Кажи ми вака, ти си за мене еден од најубавите вокали, најавтентични вокали во Република Македонија. За жал, не само ти, голем дел од артисти не живеат од музика или не живеат строго од музика, не се доволно етаблирани. Ај за почетоците тој сакам да чујам. Пошироката јавност те знаат пред неколку години. Од кога се занимаваш со музика? Со музика се занимавам од секогаш, од кога знам за себе, затоа што потекнувам од музичко семејство, татко ми е хармоникаш, целиот негов живот го има посветено во областа на народната музика, специјалност му е свадбарска музика, создаваше, не знам, негови песни се свршена спаса, побег на 4 месеци, свадба се спрема, песни без кои што сега ни една свадба не поминува. Браво, не сум знаела. Да. Така да, покрај татко ми се роди љубовта за традиционална музика конкретно. Подоцна таму на 5-6 години во Демир Хисер немаше многу избор што да прават децата, немаше како сега 50 различни активности кои можеш да ги запишеш децата, тоа на балет, на ракомет, на германски, на англиски, беше играорна. Затоа што тоа природно се наметнува во рурална средина да се одржува жив. Беше Роводец, не е само во рурална средина? Каде, во Скопје? Да, во Влашко културно-уметничко друштво Питогули беше. Пак во Влашко, така, таму кај што трга. А јас сум, значи, не, и мене ме тера, меѓутоа сум таков антиталент за играње, така да брзо се откажам моите. Меѓутоа сестра беше Роводец на девојките, поради висината, нормално. Така да таму ми започна во културно-уметничко друштво Илинден во Демир Хисер и после тоа се вајаше, во следните 13 години играв и пеев во друштвото, патувавме многу и така натаму и така дојав во први средби со традиционална музика на други јазици, од други култури. Љубовта и сериозноста во пристапувањето, во почитувањето на традиционалната музика, татко ми мислам многу заслужен за тоа, затоа што не ми дозволуваше да пеам традиционална музика која не е автентична, односно која не е отпеана во духот на автентичното и така. Што тоа значи сега? Тоа значи да не пеам. Затоа што и приватно сме зборували, сега ја ти кажам за мене најубави песни не било тоа, тоа биле просечни песни. Не знам, чекай, значи има разлика. Просечни нема песни. Има песни кои што се комерцијални и познати, луѓето ги знаат, тоа значи комерцијални, ништо не им фали. Добро. Но тоа што јас сакам да го правам и тоа пошто сум веројатно различна и специфична, затоа што мене ме интересираат песни кои не се обнародени. Значи има многу песни традиционални кои не се во народот најпознати. Целиот албум на Зарина Ехо. Добро. Се песни кои што прв пат луѓето ги слушнале. Авторски имаш?
Не, и за сега немам намера да правам. Немаш намера? Немам намера. Добро. Затоа што сметам дека се уште има многу македонска традиционална музика и културно наследство за кое што треба да се погрижиме, да го обнародиме, да го вратиме во живот, односно твоите деца да кога ќе ги прашаш 5 традиционални песни на Република Македонија, да знаат наизуст да кажат 5 кои не се Јовано Јованке, зајди македонско девојче. Може така да се договориме? Да, може да се договориме зашто сите омилени ми ги гаѓаш. Ако одам во Битола, ако умрам или загинам, кои се тие? Твоите очи леномори. Добро, други? На прва се сакаш да ти кажам, ако умрам зајди не, чекај, сега ме начека. Сите ги нарачувам во кафана. Сношти минав покрај вази. Добро. Не знам, да помислам, ќе кажам 10, знам да кажам и тоа е тоа, веројатно. 10, од кои што 5 веројатно ќе бидат новокомпонирани, како што е Македонско девојче, која не е традиционална песна. Добро. Сега, тоа што сакам да ти го кажам. Ајде. Замисли ако отидеме сега на Лена, Добро. да ја прашаме, да наброи 5 традиционални песни на Република Македонија. Веројатно не знае. Така? Да. Тоа е проблематиката и кога зборуваме за македонска традиционална музика, не е само на Лена. 99,9% од децата на нејзина возраст, јас пошто ги прашувам, пошто многу сакам деца и се дружам со нив и така натаму и ме интересира како размислуваат, 99,9% од децата знаат да набројат 5 максимум и пола од нив се новокомпонирани. Чија грижа е тоа? Моја, очигледно, за човек кој што избрал во животот да го прави тоа што го правам, односно, покрај моја, тоа е задача на мојата публика, која ќе слушни нова музика, да таа музика ја шири понатаму и така, лека по лека, да се учиме, да си ја почитуваме македонската традиционална музика, затоа што тоа е единствениот начин да ја заштитиме татковината, тоа е единствениот начин да ја покажеме љубов на татковината, меѓу другото, а тоа е сакајки си го културното наследство, јазикот, македонската традиционална музика и така натаму. За мене тоа патриотизам, јас се чувствувам како патриот и тоа не е националист, туку чисто патриотизам, родолюбие, сакање на татковината, сакање на народот, на јазикот и на романтика. Јас искрено да, ти кажав, тоа сакав да ти кажам да се позафркавам дека не е, значи као дека не си во право, инаку си апсолутно во право, дека и ти се дивам на ставот затоа што кај нас за жал мејнстрим сваќањето за патриотизам, она што затоа и го начнав. Да, она што и политиката го инвестираше кај нас, го изгнаси е да вееш знаме со звездата од Кутлеш, да ја пееш заветна, да мразиш луѓе од различни националности, на тоа кај нас се сведе на баш кафански патриотизам, а сите овие луѓе кои што предничат во таквиот тип на промовирање патриотизам, ти што велиш да ги прашаш 5 традиционални македонски песни или да ги прашаш да ти кажат 5 војводи од ВМРО кои што не се нели овие најпознативе Гоце, Даме, нели Питугули, веројатно не мислам многу луѓе не знаат Митре Влаот кој е например, кој војвода, еден од највоинствените војводи на ВМРО, така да просто е многу целото нешто, знаеш, например, кога ќе градиш куќа, прво гледаш да е добра изолацијата долу, да има добар темел, така, и после кога градиш надолу, кога ќе градиш нагоре, да има тоа на што да се потпри. Замисли да ставиш во темелите наместо темели, да ставиш материјали, знамиња и не знам што. Значи тоа во прв момент кога ќе се стреси земјата ќе фати. Знамето на да се става на крај кога се изградено, така, нели, да. Ете тоа е тоа. Значи темелите што се значи темелот е традицијата, културната традиција. Значи како ние ако застанеме во дебата со луѓе кои си ги познаваат, ние ќе бидеме сериозно штетени. Зборувам за општиот народ, не луѓето што се бават политика. Јас врска немам политика, ниту ме интересира, ниту пак било кога некогаш ќе си ги валкам рацете со тоа ништо. Не ти зборам за политика, зборам за кај нас општото сваќање за патриотизам е испревртено, дека на тоа се сведува. Меѓу другото, да. Дека јас ако мафтам стари знамења, значи тоа е толку не патриотизмот најобична символика, значи ништо посебно не значи реално, мислам да се почитуваат и тие символи, окей. Меѓутоа тоа што ти го говориш за мене е многу поважно, значи традиционално. Јас бев на иначе кога спомна сопругата, јас сега играорец во ќе ме утепаш, не знам како се вика културно уметничкото друштво кое што се игра во Димо Хаџидимов во Влае. И има сега еден многу убав концерт, значи на ора кој што ја реално од нив само едно знаев.
10 ора се изигра. Претпоставам кореографии се, тоа нема како да ги знаеш. На крај завршуваше со македонска свадба како голема кореографија. Мислам навистина убав насам да прашаш 10 од 10 нема да ги знаат ни кореографии, ни ора, ни што ќе нас ги знаеме тешкото и која друга. Не знам, искрено не знам да ти кажам. На пример, ако дојдеш во Западна Македонија на свадба, живата традиција е се уште жива, вистина. Ако дојдеш ќе видиш како луѓето спонтано стануваат и стари и најмлади, стануваат и играат најмалку 5-6 ора. Еленино, Кочово. Таа игра, Еленино игра на Циганчица, Куцаното, не знам. Влаинка, знаеш ти, го знаеш Јорото Влаинка? Врти се очи, мора на Влаинка да се врати. Мора. Ајде, кажи кај те боли душата да збориме малку. Не боли душата, зашто не ме боли душата. Кажи ми, друг стил на музика воопшто не практикуваш? Па не практикувам затоа што не сум добра и се зошто, например, не може. Кој вели дека не си добра? Па сум сватила во што сум најдобра и нема потреба да им се мешам на луѓето кои си ја знаат работата во другите сфери, знаеш. А спомна други јазици? На кои други јазици На си пеел? сите немам никакви предрасуди во однос на јазиците. За сега сум тука пошто кога пеам некоја одредена традиционална музика на друг јазик, прво истражувам во нивните традиции, во приказните и така натаму. За сега сум на Балканот затоа што тука ми се пружало прилика и најмногу ме влече. Значи пеам на албански, на турски, на ромски би сакала, тоа А на најверојатно. влашки? Не знам, треба да ме научите, треба ми раскажете некои приказни. Минус голем готово. Се шегувам. Не, баш ќе ти пуштам пар традиционални влашки песни, чисто да си ги слушнеш. Да, би сакала многу. Да си ги слушнеш за себе, биејќи тоа па веќе ние сме во сериозно изумирање, остаги сите оние митови за власиве, значи власите се народ во изумирање, особено културолошки, затоа што на последниот попис, и тоа не е воопшто тајна, дека само 30% од влашката популација го говори влашкиот јазик. Претажно. Нема сомнеш дека тоа постарата популација, јас сум некој од најмладите генерации кои Дали твоите деца зборуваат влашки? Да, ќерка ми зборува, а син ми е малце слаб, сега работиме на тој дел. Да, треба тоа да се одржи. Малце потешко затоа што влашкиот јазик нема например широка употреба како албанскиот во таа смисла. Меѓутоа во главном ја не наоѓам кривци затоа што влашки ја дома сум научил, значи не сум чекал на факултативна настава да се мислам не чекале моите родители, така да ако е некој крив тоа сум, ако некој виновен тоа сум јас. Беше дел од Перија како улични изведувачи, улична музичка група, не знам како да го наречеме. Види, доставевте автентични 4 девојки, настапувавте на еден конопфест. Тоа беше 2019 година, извини. Ај малку околу тој дел. Колку време траеше? Тоа издосадили, го надраснали? Тоа траеше, не знам, околу една година. Се случи сосема спонтано, буквално паднав на некој испит од факултет, се движев низ ГТЦ, ги слушнав. Ми беше така мачничко, а викам, девојчиња не сакате ли да ме свирите? Седнав со нив и тоа се собраа луѓе. После тоа сватив дека они се супер луѓе и дека можеме да си најдеме мунасип, дека можеме да си се договориме за одредени работи. Ајде следен ден пак, супер ни тргна, почнавме да свириме, тоа стана интересно, почнаа медиуми да се интересираат. Мене многу ми се допаѓавте. Ја у ГТЦ вијам лично гледано. Да. Долго пред Конопфест, значи пред. Знаеш што беше интересно? Тие доаѓаа од една друга субкултура, ајде, може така да ќе го кажам. За мене луѓе кои беа номади. Саќаш, јас тогаш прво сум од нив на 13 години помлада. Тие го имаа светот 13 години пред мене видено, односно го имаа свртено веќе еднаш. И сега таа мудрост мене ми беше во тој момент потребна и затоа и се споивме. Беше доста интересно, доста интензивно, затоа што јас се среќавав со нов свет. Многу учев од нив, учев за сите овие различни култури и ми стана тоа многу интересно и ми се отвори нова врата, нов светоглед кај што можам да истражувам. И беше многу интересно додека траеше. Подоцна јас сватив дека сепак сакам да го правам, да ја правам за Рина и се разделивме на супер окей начин и јас ги поканев на мојот прв концерт како да им се заблагодарам што ми дале некакво школо име.
и биле дел од мојот живот, знаеш, и беа дел од мојот прв концерт во филхармонија, имавме така една точка заедничка и беше доста емотивно. Да се биде уличен музичар за мене е една многу голема школа, знаеш, јас многу верувам и претходно тоа што сум работела како менаџер за продажба и сите работи што сум ги правела во животот, секој пат сум тргнувала од најпрвата, од чистење на салонот. Прво во ГТЦ чистев пред да станам си го чистев дуќанот кај што работев пред да станам менаџер за продажба, затоа што треба да знаеш точно луѓето што работат внатре што треба да прават, за да можеш целиот процес да го менаџираш. Така да од последно до крај, до сакам да си ги изодам пешки работите и мислам дека нема шорткати за многу работи во животот, меѓу другото особено за бидување успешен во музичка кариера, особено во независна сцена, особено во Македонија, тоа се сериозни предизвици и битки. И јас сум среќна дека сум го одела тој пат пешки и таа школа конкретно, свирањето на улица, комуникација со луѓето, вака присна и блиска. Мислам, јас сум човек што многу сака луѓе по принцип. Ги сакам искрено и сакам да си зборувам со нив, сакам да се гушкам, сакам да им ги слушнам приказните. Ме интересира позадината на секој изустена реченица, зборувам од психолошки аспект. Сепак моите студии се на специјална едукација и рехабилитација. И така натаму, знаеш, го гледам како едно цело нешто, така да во однос на перија можам само да кажам дека сум екстремно благодарна на искуството што ми се случи. Извини да те прашам, Зарина, што значи, од каде доаѓа? Во периодот кога излезе Зарина, работев како стор менаџер во една компанија за sales и имаше таму потпишување фактури, чуда, не знам што. И кога излезе првото видео, бидејќи беше сосема спонтано, тоа Бил пее во планина. Да, тоа беше така. Ме сними другар позади грб, јас немав појма дека го снима и тој сам си го направи видеото, сам си го објави на сопствениот профил, јас немав појма дека тоа се случува и буквално тоа ми дојде бам, како одеднаш, не очекував, пошто цел живот се борев некако, правев ситуации да најдам начин да се бавам со музика. Беше многу тешко, пошто бев во Демир Хисар, па во Битола свирев во кавер бенд свирки од 15 години, ама беше многу тешко да дојдам и во тинеџерството многу се страмев дека уствари јас сум заљубена во традиционална музика и во Вања Лазарова и сите тие, и слушав сама. Додека се слушаше метал во парк и сите крачевме на земја и пиевме. Као срамота е да го слушаш тоа. Да, и знаеш, никој не зборуваше, а сега е малку сменето во однос на тоа. Сега се субкултурите се дефанзива. Да. Си реков во моментот кога излезе видеото, сега морам да го одделам, пошто ова конечно ми се случува, нешто што го чекам толку години, конечно ми се случува и морам да го одделам од мојот персонален живот затоа што имањето на бавењето со музика за мене е света работа и не сакам да ми се плетка со било кои други лични. И сега го дојде баш до Зарина. Зарина е, ој Зарино Првасевдо е охридска традиционална песна, уште од време. Секако дека не ја знаеш. Охридска традиционална песна, која што уште датира уште од времеето на Диме Садило, кој е еден од постулатите на македонската чалгиска музика. И сакав да биде нешто затоа што релацијата на македонската традиционална музика и турската традиционална музика е многу тесна, затоа што ние имаме сериозна инфлуенца од бидувањето под Отоман, да, што е нормално, 500 години не е играчка. И сакав да асоцира, значи кога ќе се рече Зарина Првасевда, луѓето кои познаваат традиционална музика, има турски шмек, ќе знаат дека се бавам со традиционална музика. Од друга страна, во тоа време ми беше таа песна многу атрактивна, така си ја пеев, си ја слушав ово и ми така ми дојде едноставно и така си остана. И сега веќе не сакам да го менувам и се повеќе луѓе ме знаат како Зарина отколку како Евгенија, искрено. Дефинитивно. Пие ли ракија музикава? Пие ли Зарина ракија? Поќе солзи пие музикава. Како се солзи пие, значи се види, ако баш сакаш да знаеш, значи тоа врска нема секој ми кажа пијанство, значи ракија е традиција, ако зборуваме за македонска традиција, ракија е значи незаобиколен елемент. Се согласувам. И не одговориш на прашањето.
Дали пием ракија? Дали твојата музика пие ракија и дали ти пиеш ракија? Види, ајде вака сега. Значи, во моето семејство секогаш било да има топол ручек на маса и салата и по една ракија и се зборува за како поминал денот и тоа се случува обично во 4 сат. И се пие по една ракија, се прави живели. Напушти таа убава традиција, беше Па јас ја практикувам се уште дома, беше би дел од сакала. повеќе семејства, значи сега тоа ја и се со себе критикувам затоа што јас моите родители тоа го правеле постојано. Така. Татко ми например еднаш во живот кога многу малку јам видено пијан, татко ми во животот не се испијани или да се испијани онакаде, значи сека таква само една-две ракија на традиционално баш што велиш со како убава традиција на ручек да се соберете, се напуштаат и убави традиции, тука и се себе критикувам, трка по, не знам, работа, пари, како год. Би било убаво да се има, да, една значи, практика. ти као се ограничуваш на една-две раки, ќе го провериме тој факт. Ама зошто сега? Која е поентата да мислам добро е да промовираме традиција? Со таман работа се, значи не ме разбирај погрешно. Се живее ли од музика во Македонија, иако е помалку реторичко прашање, сум другарувам со многу музичари, тоа е доста тешко прашање, ајде да видиме твојот став. Види се живее, ама цената е многу скапа што треба да се плати. Значи цената што се плаќа е во време и во брнаути, прегорување, работење 500.000 работи во исто време и најчесто во првите 5-6 години без никаква заработка, односно само инвестиција. Тоа значи дека треба да работиш друга работа и парите што ги земаш од таа работа да ги инвестираш во музика, а да не можеш да наплатиш назад. Се уште. Так. Сега знаеш како ти се падне да ти е крстот на чело, ќе си го носиш, тоа е тоа. Мислам, јас сум си го сватила тоа и го гледам како обврска и како задача, не е дека можам да изберам сега веќе, затоа што сум се фатила на орото. И сега битка е, тропаш на врати ти се затвараат, пак ти се затвараат. Не е битно какви резултати имаш постигнато. Мал пазар, нема интерес за таков тип на музика, са реално. Има интерес, реално да си направиме муабет, јас сум преблагодарна и пресрекна дека еве низ овие години се создаде некаков круг на луѓе кои што им се допаѓа тоа што го правам и приоѓаат на концерти, си купуваат карти и сакаат да дојдат да слушаат музика. Сега во целото тоа нешто што се рекламира од страна, не знам дали конкретно оваа музика доаѓа до израз, пошто има многу други работи, а ние немаме таков стандард да може луѓето да си купат карта за 5 различни настани, па да можат и за Рина и ова другото нешто што е таму. Или експанзијата или експлозијата, како сакаш на социјални мрежи си го направи своето, меѓутоа многу шлям се промовира кај нас. Така. Тоа е многу жално, затоа што види, например, кога фативме го работиме подкаст, кога заврши во декември, било една цела сезона, бидејќи ми почнавме февруари годинава, тоа било една полусезона и оваа полусезона, баш кога се договаравме со газдава на подкастов, беше да биде на малку посериозно ниво. Значи, сега да не викаме старлети, да не потребам друг збор, луѓе кои што прават мајмуни од себе, бидејќи за жал се тоа има гледаност, меѓутоа жалната приказна па е таа, ова смо кажал повеќе пати, да еден мој пријател новинар кој што беше тука на подкаст, вели јас да го изедам фалусот да го ставам на масата, 200.000 луѓе ќе го гледаат, да седнеш нешто паметно да кажеш, а многу помалку луѓе ќе го гледаат, така да доста шлям се промовираш, она што мене ми пречи и допред некоја година немаше проблем на условно речено српските глупости, кога кажам српските глупости, зашто србите имаат многу бава традиција и многу бава. Србите имаат и доста квалитетни општо содржини, Апсолутно. и за психологија, и за право, и за... Но и таму, а тоа кај нас за жал последниве 2 години зима некако замав на она на ефтина забава, значи на старлети, на луѓе кои што прават мајмуни од себе, значи не знам, стилист. Тоа се измислени професии, не постои. Немој сега такви работи да зборуваш. Добро, чисто го пример, Значи... кажам така да и тоа што ти го говориш е точно да не може да дојде до израз од што има премногу шлям во Македонија. Мислам, стварно сум гледал многу лоши Да, ама ако се собери, јас кои што стварно имаат по 200.000 views. Тоа е страшно. Јас стварно верувам дека, знаеш, има за се публика, иако се собира некаква ударена критична маса околу квалитетни содржини, иако ги поддржуваме без разлика на се друго, мислам дека со тек на време ќе почнат да излегуваат на површина работите кои треба да ги пласираме. Знаеш,
задача и размислување кое што треба да си го ставиме во глава. Јас не сум родител се уште, меѓутоа јас размислувам за сите деца на светот. Размислувам за детето на брат ми, кој ми е вака најблиско и го чувствувам како свое. Откако се роди Неда, ми се смени светогледот искрено. Вака, знаеш, прв пат кога се во рака и викам од ова човек ќе биде. Тоа, да, тоа е многу лудо. Знаеш, кило и 200 нешто се роди вака. Добро, вака. тоа било седмачене. Да, сакам да ти кажам, го земам во рака и викам чекај малку. Да, ова ти се диши верува, и ова ќе биде човек. И сега Неда има 8 години. си најсладки, тоа кога се мали се птено, нака, too cute. Да, ама ми се роди една одговорност дека сакам Неда која ќе направи 10 години, 15, да каже дека се гордее со тоа што јас го правам и да каже и оваа ми тетка. Сигурно се гордее. Се надевам и многу се трудам да е така да зборот што ми е дека не е само Неда, јас секој бебе кој ќе окренам во раце го имам истото чувство, знаеш, секој дете кој ќе го зборувам со него имам одговорност што ќе кажам, како ќе се однесувам. Затоа што децата учат преку нашиот пример и јас сум пример и се копира. И сега тоа е одговорност. Значи тоа што јас го пласирам во јавност, утре Неда, која во мене гледа претпоставувам рол модел, ќе го практикува во сопствениот живот. И ќе ја остане трајна бразда од секој збор, од секое мое однесување, од се што јас правам. Знаеш, од прост пример, како кога ме гледа убаво да си насецкам салата и си јадам и згодно дај, а не јадела краставица до тогаш, ама пошто јас јадам и убаво си го насецам, ќе сака да земе. Тоа е исто со содржините кои ги нудиме на децата. И на тоа мора сериозно многу да бидеме одговорни, што тоа им дозволуваме да гледаат децата и што тоа ги носиме, ги едуцираме да слушаат, каква порака има во тоа цело, многу треба се зборува со нив и така. Во однос на традиционалната музика, мислам дека затоа и се трудам да создавам модерен звук за тие деца да можат едноставно, пошто вистината е дека светот оди напред и дека дете кое слуша Бруно Марс, тешко е да го вратиш да слуша тамбура и да му го земиш вниманието. Треба некако да се најде некоја солуција во која што ќе биде автентично, ќе тоа звучи модерно, за да не го зафркаваат во школа ако каже дека слуша тетка Зарина Првасевда. Има ли Зарина Првасевда албум издаден? Да, имам издадено. Првиот албум се вика Ехо, отпеане на 5 јазици, го издадов за Кроација Рекордс. Кои јазици? На македонски нормално? Македонски, турски, бугарски, албански и има една торбешка песна. Браво. Го издаде за? Кроација Рекордс, Југотон. Зашто не е тоа што... Затоа што не најдов издавач во Македонија, кој ми се допаѓа. И пак се збориме за тоа. Од една страна ми кажеш не има интерес, а од друга страна нема издавач кој што би ти издавал, и пак доаѓаме до моето дека сме во една жална состојба. Види, значи... Не го кажам ова со задоволство, мислам, ама меѓутоа е факт. Вистината е дека постои еден менталитет во Македонија кој е на себе уништување и себе потценување. Да. Кој не знам дали воопшто има простор да се променува, но не сакам да се обесхрабрувам во таа мисла да заглавувам. А тоа е кога ќе успее некој надвор, кога се врати во Македонија, тоа е тоа. Да. Сега. Додека кај нас малци успех не се простува, тоа знаеш дека тоа малку патиме. И тоа, да, и тоа си влие. Кога ќе направиш некакви одредени чекори надвор, тогаш си како, знаеш, ако не можам да го сосечам, онда ќе му се придружам. Тогаш ќе ги видиш тие сите такви работи, после си сите окей со тебе, сите овона, сите тие луѓе претходно некаде ти затвориле врата или кажале нешто што не треба или не знам што. Ама, окей, тоа е животот, знаеш, нема откажување, нема предавање. Јас сум од Демир Хисар, познато за Демир Хисар е, нели, дека Демир Хисарите се доста тврдогорни луѓе, доста борбени, и затоа и Петрема ја напиша Пиреј. Пиреј е троскотна трева која што не можеш да ја скиниш. Колку поќе ја киниш, толку поќе расти. Така да ми се случувале доста интересни ситуации во однос на тоа. Сум била многу тажна, сум видела ситуации во кои што сериозно многу сум размислувала, се откажам од ова што го работам и морам признам да бидам најискрена вака дека почесто ми се случуваат последниве години. Ма се уште се трудам да си го одржам духот, знаеш, духот е многу битна ствар, битна работа да се одржува, тешко е.
Сум идела до такви ситуации кај што сакам да избришам се, да избришам професија или да се преселам, знаеш. Ама сепак баш тоа во тие моменти кога ќе решам дека џабе, знаеш, тешко е. Ќе се појави некој од нигде никаде, ти си Зарина? Да. Знаеш, јас се справувам со пример со несоница и кога ќе се ја пуштам навечер Зарина, тоа единствено ме заспива. И тоаш си викам чека малку. Ај размисли два пати дали стварно сакаш. Знаеш, на почетокот кога тренав да работам со Зарина си кажав една работа на себе, а тоа е дека ако успеам макар еден човек макар да направам да се заинтересира за традиционална македонска музика, ако направам само еден човек да тоа му го стопли срцето. Знаеш, има луѓе што се многу осамени, има луѓе што не можат да се качат на планина, има луѓе кои што имаат сериозни потешкоти, животни и секакви други. И кога таков човек ќе ми пристапи и ќе ми каже дека музиката на Зарина во одреден аспект му помага дали да се смири, дали да го утеши, дали да го што и да е, тоа ме враќа во живот. Искрено тоа ме одржува и така се потсетувам дека вреди да се борам и понатака, дека што год да се случува, ќе се најди чаре, знаеш, ќе се најдат правите луѓе, ќе не знам. Ќе дојдеме до тоа, до непосредната причина за она што те покани твојот самостоен концерт кој што е за кратко, но она што мене ме интересира, настапуваш ли вака, например, има ли каде да те видиме на редовна основа? Дали е тоа? Не? Не, и тоа целно е така. Целно е така? Па Сакаш да кажеш еднаш годишно можеме да видиме каде настапуваш? Па не еднаш годишно, се случува да имам повеќе настани во годината. Сметам дека ова музика не е за да се практикува на неделно ниво, дека сепак ова е за мене некаква спиритуална техника и знаеш, ми треба и мене и сила и енергија и вистински таму кога ќе застанам на таа сцена, душата си ја вадам, знаеш, вака сум тотално ослободена од се што е земско, знаеш. И тоа не можеш, ако го правиш тоа на секоја недела, тоа ќе избледи и нема луѓето да се чувствуваат така кога ќе дојдат на концерт. Така да гледам што повеќе да си го... Настапи свадби таков тип не работи? Не. Нема шанс? Не. Мислам, знаеш види. Да запееш, вака да се запиеме, нели да не промовираме, да се расположиме у кафе. Те натерам ли Јовано Јованке некој запееш? Не, Јовано Јованке нема, не. Баш таа не кажеш? Не. Еве ја ќе пеам Јовано Јованке, ти ја сведеш. Не, си пеам обавезно, значи кога седнам во кафана и кога ќе има музичари, обавезно сакам да запеам со нив и ми е мерак, оти убаво ми е. Инаку во однос на свадби, не, ми се јавуваат, мислам, ме побарале луѓе, морам ти признам дека сум направила одстапка. Добро се за близок, за тоа е друго малку. Да, и од комерцијален аспект. зошто не е дека јас се правам нешто од звезда или она, сметам дека ова музика не е адекватна. Не е адекватна едноставно. Знаеш, луѓето кога појдеш ти на свадба, ја замисли, одиш на свадба, дали ти ќе седиш сега да ја слушаш Зарина? А мојата музика се слуша со внимание, иначе нема суштина да ја слушаш. Знаеш, мојата музика не е за ние да се фатиме оро да играме или да правиме журка, знаеш. Сепак е тоа музика што се бави со емоции, со душа, со срце и тоа се слуша со чашка вино во некоја убава атмосфера. Си ми избегнуваш ракија, ми тереш. Јас сум многу љубител на ракија. Например, вино, можеби и тоа ми се и трауми од детството, од оние 3 литарки, сега да не промовирам алкохол. Да не промовираме милиарда пати го кажавме, ајде, добро. Дечки ќе си пиете вода обична, минерална, поможност македонска. Концерт, самостоен, дата, време, место, содржина, гости, повели. 20 декември, Македонска филхармонија. Ќе има концерт на кој што поканив двајца турски виртуози, Cenk Erdogan и Ахмет Алан. Покрај нив ќе бидат на контрабас Андреја Мирчевска, која е дел од мојот бенд и ансамбл, и Тони Арслан, која свири виолина во мојот бенд. 19:30 Македонска филхармонија, картите се во продажба на drugastrana.mk. Се надевам дека ќе побрзаат да се купат и дека се уште ќе има. Искрено, ова е концерт кој ќе биде малку поразличен од она што луѓето се научени да... Колку ќе трае? Не знам колку ќе трае. Какво е тоа прашање?
Ба Ќе нема трае- агенда, например. Има агенда, ќе трае повеќе од час и 15-20. Тоа зависи од Така. тоа каква публиката ќе реагира. реагира на целото нешто. Традиционална музика не може да се слуша 3 сати, пошто Јасно, е тешко е. Така е, Не е тоа, не е журка сепак. Ќе се свират некои работи кои се тотално нови, ќе се свират, ќе има импровизации, ќе имаат дел Дженки Ахмет, во кој што веројатно јас ќе се уклучам на некаква импровизација. Ќе пеам песни кои што честопати ги избегнувам затоа што заради динамиката на концертот. Сега овдека некако малку се чувствувам послободна да можам малку да импровизирам повеќе. А идејата на концертот, и така ја го крстив Кадифено, затоа што идејата на концертот е да биде меко, разлика Дифено е, Кадифе се вика за свила во Турција. Знаем што е Кадифе. Да, добро. Идејата ми беше, во август месец бев во Турција, во Кападокија, на Универзитетот за Кападокија, ми имаа покането да, тоа е една школа алтернативна, музичко село, и ми имаа покането да држам семинар 5-дневен за вокални Убаво. техники на македонска традиционална музика и и културно наследство. И сега тоа е за мене многу голема чест и задоволство. Апсолутно. Тоа е една од најголемите школи во моментов алтернативни кои што едуцираат луѓе од светот, доаѓаат учесници и едуцираат за традиционална музика од овие простори. Меѓу другото, викаат мастери од типот на Дженк Ахмет, Кемал, Векале, значи тоа се сериозни мастери кои што предаваат по светот во универзитети за различни типови на музика. Дженк, например, свири фретлес гитара, има своја техника на свирање, која што е препознатлив по целиот свет, затоа и толку патува и турира и се. И сега во рангот на тие сите луѓе, ја викнаа Зарина Првасевда да Не се подценувај. Не, знаеш како се во рангот, зашто мислиш дека? не се подценувам, туку сакам да кажам колку често, дали и колку често ние имаме, не како Зарина, туку дали и колку често ние имаме можност да стоиме рамо до рамо со турската музика, со бугарската традиционална музика, со грчката традиционална музика и македонската традиционална музика да биде ставена во сите тие, во целата таа екипа. Знаеш, колку често имаме таа прилика ние, колку често имаме можност да го презентираме ова надвор во светот. Колку често имаме прилика да едуцираме луѓе во светот за тоа што нам за најголемото сведоштво за културната еволуција на овој народ. Знаеш, и тоа е за мене многу голема чест и задоволство дека некој ми кажа: еве ти луѓе, научи ги да пеат." И сега имаше 20 студенти кои 5 дена доаѓаа на има видеа на Зарина Првасевна на Инстаграм, можат да ги видат. Тоа се 20 луѓе од различни возрасти, од различни кои немаат никаков допир со македонски јазик и македонска традиционална музика. За прв пат се среќаваат и ги имаш на крај, пеат 5 песни од сите дена, 5 песни од различни региони од Македонија, од почеток до крај, текстовите во рака, ги пеат мелодиите. Имавме концерт на крај и не можам да ти кажам кој е тоа за мене Задоволство, чест, привилегија. задоволство, значи вака не можам да ти кажам, срцето од гради ќе ми излезеше дека во сред Кападокија, во Мустафа Паша, оддалеку слушаш како се пее македонска традиционална музика и тоа се пее виртуозно, бидејќи сите тие што беа луѓе таму познаваат музика, кој професионално, кој не е. Меѓутоа, што ми беше муаветот? Муаветот ми беше дека таа чест која што мене ми беше дадена таму, јас сакав да поканам луѓе и да им покажам дека македонската музика, дека македонската публика, дека македонскиот народ е сепак со отворено срце и ум, и исто така дека е народ кој знае да биде добар домаќин и да нели се восхитува на различното, на новото, на туѓото. И тоа ми беше идејата зашто ги поканив Дженки Ахмет и се надевам дека ќе бидеме добри домаќини и дека таа сала ќе се наполни со луѓе кои се љубители на убавото, љубители на традиционална музика и на луѓе со отворено срце. Така да тоа ми беше целата идеја и се надевам дека ќе ми се оствари тоа. Идни планови. 26 па натак.
Снимам нов албум кој ќе излезе во 2026 година. За? Која продукција? Која издавачка ќе извини? Не знам, тоа ќе одлучиме подоцна. Добро. Ќе се потрудам да најдам добра издавачка куќа, најверојатно ќе биде некоја надвор, имам неколку понуди. Затоа што идејата ми е таа музика се пласира во светот. Ќе има исто така на повеќе јазици ќе биде отпеана, има неколку песни кои се бават со активизам, со благодарност. Тоа се традиционални песни кои што сакам повторно да ги вратам во живот. Така да 26-та ми е тоа едно од големите проблеми. Тоа е доволно големо, затоа што до прва треба да се бараат спонзори, прашање дали ќе се случи, концертот го правам тотално сама, без никаков спонзоршип. Сериозно. Тоа е сериозна инвестиција, но како и да сакам да го правам, верувам во ова што го правам, разбираш, и спремна сум да го превземам ризикот, кој не е така мал за човек кој е дел од независната сцена, ама со верба и со љубов, верувам дека на крај, знаеш, на големата слика јас ја гледам, а големата слика е да кога ќе појдам во Карнеги Хол, да таа сала ечи македонска традиционална музика. Сакам луѓе со амбиција, секогаш сум сакал луѓе со амбиција кои што викаат најдоброто или ништо. Многу ти се восхитувам, 2012 со почеток во 19:30 во Македонска филхармонија концерт има еден од најавтентичните вокали, Зарина Прва Севда. Многу ти благодарам на одвоеното. Многу ти благодарам. Време. И фала ти што си светол пример за тоа како треба да изгледа еден македонски патриот. Сакам уште еднаш да ти се заблагодарам што го промени својот аутфит вечерва заради мене. Само да поентираме на крај. И дека навистина го ценам тоа и нема да го заборавам. Сериозно за никој не сум го направил тоа, да. Меѓутоа нема никаков проблем. Ти благодарам уште еднаш. Благодарам.